Министерот за здравство Венко Филипче останува на ставот дека моделот јавно-приватно партнерство нема да значи и поскапи здравствени услуги за граѓаните. Според него, ова е единствен начин за намалување на трошоците. Кон крајот на април ќе се прави и физибилити студија, за да се утврди како ќе функционира новиот модел и дали ќе ги даде очекуваните резултати. Не треба да се мешаат концептите за приватно јавно партнерство и регионализација. Приватно јавно партнерство значи дека ги отвараме вратите за приватното здравство, таму каде што има физибилност да инвестираат, а да Фондот за здравствено осигурување и целокупниот наш здравствен систем се насочи кон купување на здравствени услуги каде што е тоа најстручно и најевтино за нашите пациенти. При денешната посета на Штипската болница, министерот посочи дека се прават одредени корекции со кои ќе се овозможи лекарите вработени во болниците да даваат услуги и на примарно ниво, посебно во градовите, каде што има недостатоци од матични лекари специјалисти.